На вчерашната пресконференција, градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски ја извести јавноста во врска со уписот на ученици во оваа учебна година во прво одделение. Во споредба со минатата учебна, кога ќе се направи компарација помеѓу минатата учебна година и оваа учебна година, во минатата учебна година во основните училишта учеле 4500 ученици, во оваа 4446, значи сме имале вкупно 54 помалку ученици. Кога се прави паралела помеѓу минатата и оваа учебна година за бројот на завршени ученици во девето одделение, лани завршиле 464, оваа година 433, значи вкупно 31 ученик помалку имаме завршени во оваа учебна година. Ова покажува дека трендот на опаѓање на бројот на ученици сепак продолжува. Кога е во прашање средното образование, во средните општински училишта, минатата година учеле 2093 ученици, во оваа 2023, што значи дека имаме точно 70 ученици помалку во текот на учебната година, а кога е во прашање паралелата помеѓу завршените ученици во четврт и трет степен во минатата учебна година и оваа година, разликата е 135 ученици помалку ќе завршат оваа учебна година, односно завршиле во споредба со минатата. Минатата завршиле 554, оваа година завршиле 419. До 10 јуни, бројот на ученици кои се регистрирани како запишани во општинските основни училишта на територијата на општина Велес е следниот. Основното училиште Панко Брашнаров има запишано 44 првачиња, Основното училиште Свети Кирил и Методи 26, Основното училиште Блаже Коневски 47 ученици, Основното училиште Васил Главинов 60, Рајко Жинзифов 25, додека пак Основното училиште Стојан Бурчевски Буридан седум, односно вкупно се запишани 209 ученици. Конкурсот за упис на ученици во прво одделение за учебната 2019-2020 година ќе трае до крајот на месец јуни, додаде градоначалникот Коцевски.